Господине Заев, излезете јавно и кажете што се преговара и што е она што следи. Целата оваа ситуација наликува на процес во кој Македонија ја ставате пред свршен чин. Дали решението кое го договарате или веќе сте го договориле, значи капитулација на Република Македонија. Нема ниту една причина да нема итна лидерска средба. Власта се плетка во собствените лаги и лажни надежи искрирани за народот.